Време е за денешната наша утринска тема и ќе зборуваме навистина за една актуелна тема за која што и изминатиот период зборувавме, зборуваат и сите регионални медиуми, а се разбира ќе се осврнеме и на она што треба да ги засега родителите, затоа што некако тука сме во тој клинч родителите, заради тоа што немаме многу познавање во ова ново време, дигитално време, она што го преокупира младите, она што тие следат, не можеме да се бориме со сето тоа. А од друга страна, нема кој тоа, ако не преку медиумите, нели, дополнително да им го објасни, а и да апелираме. Потикнати од она што на почетокот на месецот се случи во Србија, за жал, млада девојка, јутјуберка, си го озеде својот живот, се работи за Кристина Кика Гјук. Кич се зборуваше по порталите и се пишуваше, се разбира, па дури и во информативните изданија овде во Македонија, за тоа што се случувало таму. За да не дојдеме, не дај Боже, и во Македонија до таква ситуација, решивме и понатаму да апелираме. Па така што денеска во денешната тема ќе зборуваме, се разбира, и како да се справиме со насилството и говорот на омраза на социјалните мрежи и што всушност се случува на интернет, поточно што се прават јутјуберите. Јас врска немам, но затоа поканив гостин кој што, па Бога ми, е умешен во сето тоа и знае да ни одговори на овие прашања. Стефан, добре дојде во утринската. Добро утро, фала ти на поканата, фала ви на поканата, поздрав до гледачите и онака многу ми е драго што конечно на македонска телевизија си има слух за ваква една тема која што не само што ги засега родителите, туку сметам дека сите не засега оваа тема од 0 па до 77 до 80 години, заради тоа што убаво кажа, ваков немил настан кој што се случи во Србија може да се случи тука и сме многу блиску до тоа заради тоа што темпото на социјалните мрежи и моментално секој може да си дозволи што сака да напише на социјална мрежа без никој да го провери тоа, може да дојде до несакани действија и баш пред ти кажав пред неколку дена објави видео на оваа тема, исто го започнав видеото, кажав може би актуелно во Србија, но влијанието кое што го создадоа српските јутубери према нашата публика, нашите деца во Македонија е огромно. Доказ за тоа е и сите видеа кои што влегуваат први во трендинг нивните видеа. Така да мораме да зборуваме како јутубери пред се заради тоа што децата се угледуваат на нас, така да ако ние младите кои што се бавиме со оваа професија не збориме на оваа тема кој. Да. И малку ќе те замолам и по народски за нели за секоја публика околу изразувањето и околу објаснувањето. Прво ќе почнеме да им објасниме на оние кои што не се нели во тек. Да. Се работи за девојка која што навистина имала голема популарност кај имала многу фанови, нели, популярност во Србија и регионот за извесна Кристина, значи Кика Гјукич, која што јас не ја познам, нели, не ги следам јутјуберите и затоа сакам од твоја страна да прокоментираме и што всушност се случи. Така, Кика е јутјуберка која што е едно од најпопуларните на Балканот со повеќе од 700.000 сабскрајбери. Тие што следат YouTube знаат колку е тешко. 700.000 следачи кои што постојано ја следат, кога таа ќе објави нешто ново, ни филм излегува тоа информација, нотификација. Сабскрајбери, следачи... Па добро, јас малку за повозрасните за тоа. Да, ќе се потрудам еве јас малку да објаснам за сите. Таа е девојка која што со години твори на YouTube и една од најпопуларните. Ова се случи по медиумите што пишуваат, сепак вистинската причина искрено ја знам, но не би требало да ја коментирам, јас не е ни моје да ја коментирам, затоа што се уште и во српските медиуми самото семејство не ја изнесе. Меѓутоа сите потенцираат дека станува збор за булинг, станува збор за јавен хејт кој што таа го трпеше неколку години, со кој што се соочуваше неколку години и според медиумите си посегна по својот живот бидејќи не издржа, нели, од сите тие коментари. Највеќе се потенцираше на Богдан Илич, кој што е познат како Бака Прасе, најпознатиот балкански јутубер, со кој што таа имаше своевремено пред околу 2 години драма. Така го викаме ние тоа, или караница на... Да, ете, народски, јавна караница. Јавна караница. Проблемот со Богдан Илич тогаш беше што обзнани, односто изјави за Кика дека е келјава. Тогаш девојката имаше некаков си проблем, глупост направила, со мастика се залепила и си шишала келјава. И дечко без резерва, буквално, без никаква резерва... Со сите навредливи, со се и се што епитети користеше секакви збори во тој момент, многу ја нападна девојкава, а оваа таа се изјасни демек што ако имам хемотерапија, што ако имам рак, така да стана многу актуелна тема тогаш во Србија, девојката немаше рак, па тука испадна како можеш да се сожалуваш на таква тема и буквално хаос беше тие денови. Меѓутоа Богдан одеше до крај без милост, не знам. Но и тоа се тој хаос се случуваше на интернет, а медиумски никој не го испрати. Таму го испрати. Испрати? Да, дури има и дуел.
во утринска програма, едниот со другиот, и тоа беше хаос. Не знам, јас кажав во видеото пред неколку дена, Богдан во Бака Прасе во неколку ситуации, во многу ситуации, дури и нечовечки постапува. И најголемиот проблем во тие ситуации е што млади деца го гледаат. И тие млади деца мислат дека така треба во животот. А тој прави до одреден момент и шоу бизнес, меѓутоа и забегува според мене. Добро, што се случува во тој виртуелен свет? Ајде малку да ни појасниш, ние кои што не сме во него. Па, види, најубавата страна во виртуелниот свет е слободата. Слободата на говор. Меѓутоа, баш тој момент доведува и до вакви ситуации. Поравно, еве, ти си бил водител во времето на А1 телевизија. Да не зборуваме за водителите од МТВ, кои што сте биле школувани, припремени. Буквално, леп фурни, леп стизеле, за да дојдете до ситуација, да имате право да зборувате на одредени теми кои што може да допре до народот. Но и скалило, јас би рекол, нели? Токму така. Сега некако е инстант популярноста и не сите може да се носат со таа инстант популярност. Точно. Денеска непознато лице. Утре заради нешто, некоја изјава со милиони следачи, точно, милиони коментари, ај позитивни да, секои му пријаат, и многу негативни одеднаш на твоја адреса. Најголем проблем е во тоа ситуација што ако доживеш преку ноќ успех, ти се ствара его, а не успех. Кога ти се створи его, уште толку мислиш дека си ти тој што све знае и уште толку правиш грешки и грешки и грешки. И баш се створи изминативе 2-3 години на YouTube платформата едно влијание од србите кое што не донесе до караници и така натаму, и кажа лично и мене ме наведе да направам некои ситуации кои што за кои што се кавам искрено, меѓутоа јас лично никогаш не одев да зборувам за приватни работи, да зборувам за работи кои што реално може човек да го повредат, јас одев да критикувам. И дали тоа критикување носи следачи и носи интерес од страна на оние кои што... Тоа е најжалното. Така? И треба да бидеме реални и кажа да си признаеме... И дали преку такво хејтање, критикување се стекнуваат? Еве, лично јас имав караница со Богдан Илиш, Бака Прасе. Баш лани, декември месец. Качив 5000 предплатници за еден ден. Во Македонија тоа е невидено. 5000 луѓе те заследале, точно, да. За само... Еве, следиме инсерти од оние наслови кои што беа по порталите, да. Бака Прасе... Затоа што Бака Прасе, тој Богдан, да, кажал Северна Македонија, па ти му контрираш и така натаму, да, нели? И настана хаос. И баш тоа го коментира, многу е поразително денеска што едни такви видеа кои што се, не знам, не знам зошто им се толку интересни, не доведува до толку голема јавна драма и ни носат толку големи бројки, ако ќе напреш нешто хуманитарно, нешто нормално, па дури 10 пати се помалку прегледите. А од трета страна ќе коментираме и ќе разговараме на вакви теми и ќе кажуваме дека еј, не треба така да биде, а од друга страна бројките го кажуваат другото. А што мислиш каде е проблемот? Дали е проблемот почнува и од домашното воспитување? Најмногу. Најмногу. Види, нема да ги обвинам целосно родителите во овој случај заради тоа што пак ќе кажам социјалните мрежи имаат преголемо влијание кон децата. Моментално домашното воспитување можеби е 50%, а 50% е и социјални мрежи, и обкружување, и другари. Но може ли родителите да влијаат од дома, кога детето се впушта, почнува нели да осознава за интернетот, социјалните мрежи и така натаму, некако да му се истрасира што кого треба да заследи, зошто ово е лош заследање, какви содржини треба да гледа и така натаму? Дефинитивно може. Меѓутоа сметам дека голема кривица и кај помладата генерација на родители, ти плаче детето, дај му го телефонот, и од тарасица. Без да провериш што гледа. Точно. И дете во гледа, не знае што гледа, гледа некој си дол пред себе, кој што вреѓа, кој што маловажува, кој што псува, и тоа ќе го прави. А генерално тоа се содржините кај јутуберите се, нели генерално? Не, генерално не се кај сите, меѓутоа но... се создаде еден таков момент дека ајде да направиме драма за да имаме прегледи. За жал, за жал. Значи, во трката со кликови и порталите објавуваат и лажни вести и бомбастични наслови, а и по тој терке јутуберите исто види, така. Ако веќе збориме реално, не се јутуберите најмногу криви. Колку медиуми објавуваат наслови, како што рече, бомбастични само за кликови. За жал, општеството денеска ни докажа дека ако сакаме успех, мораме да донесеме нешто што не треба да се донесе. Треба YouTube од суштината треба да биде позитивна енергија, помагање едни со други. Меѓутоа, кликовите кажуваат друго. Исто како вие тука гледате рейтинг, гледаш што пали, тоа го правиш. Така. Не одиш против тоа. Да, да, да. Но бомбастично не најавуваме овде дека не знам кој знае што ќе се случи. Епо, за да рейтингот, за да рейтингот. Да, оправдано и тоа до некаде во ова ново време, нели, да, кога и рейтингот носи пари, што да правиме, тоа. Да. Што мислиш, ќе те вратам пак на нели Бака Прасе и се она што се случува на виртуелниот свет и во социјалните мрежи, но еве анализирано изминатиот период од се она што се зборува, како да се ограничи
пристапот, како да се реагира, зборувам, може би треба и некој закон да се донесе на ниво на држава, што се несува до социјалните мрежи. Мислиш ли дека добра солуција е да се забрани отварање на нов акаунт или да се направи со скенирање на лична карта, оставање на дополнителни податоци, да се забрани анонимно отварање? Мислиш дека тоа ќе придонесе во помалку хейтање, помалку лоши коментари, несоодветни коментари? Па, види, или ако имаш некое друго решение, што мислиш ти дека треба? Дискутабилно е заради тоа што деца, знаеш како, пошто сега секој може да си отвори акаунт на лажно име и да си коментира секому секаде без тоа некој да превземе одговорност. Види, може би ќе го реши проблемот тоа. Меѓутоа тоа има многу работа. Не знам кој би го спроведел тој и на каков начин би го спроведел. Јас верувам дека и во таков начин Државата во соработка со социјалните медиуми ќе се најде и во тој момент начин да направиш некаков си профил. Денеска све се наоѓа. Мислам дека најголемото решение ако почнеме барем ние кои што се бавиме со таа професија и сме многу влијателни на овие теми, баш тоа што го направив пред 4 дена. Исто како што овие 3 години се вметнало влијание кај децата тоа да го прават, сега имаме ние одговорност бидејќи сме го дозволиле тоа, да го смениме ритамот и да покажеме дека дечки не е тоа вистинскиот начин да бидеме добри едни со други. Не е добро да се исплукам и после извини. Тоа влијае. Мислам дека и не само ние јутуберите, туку и вие како телевизии, постојано треба да имаме вакви теми на утринските програми, па и вечерните програми. Меѓутоа и вие како што имавте денеска слух треба да викате млади ликови кои што ќе привлечат таква публика. Сега нормално ако гостува тука 50 годишна жена која што децата не ја знаат, нема да имаат интерес да гледаат. Така да мислам дека едно може би е потешко, меѓутоа на долгорочен аспект ќе биде поисплатливо решение. Ако сите се свестиме, еве во моментов еден убав шамар доживеавме со девојкава Кика. Што ќе правевме ако беше македонка? Јас ќе требаше да одам во затвор или некој друг. Да. Затоа мислам дека додека не е касно, а се уште не е касно, треба многу повеќе да зборуваме на овие теми. И исто треба сите заедно, и медиумите, и телевизиите, и инфлуенсерите, и јутуберите, сите да го имаме истиот став. Меѓутоа па ќе кажам, јас борев и реално сега правиме муабет за личности кои што не се јавни. Не треба да се заборави моментот дека ако си јавна личност, сепак треба да бидеш подложен на критики. Меѓутоа, многу треба да знаат луѓето што е јавна конструктивна критика и јавно омаловажување и вреѓање. Има огромна разлика помеѓу истото. Сега не треба тука да глумиме светци и да кажеме еј, не смееш ништо да ми кажеш во животот, а јас се бавам со јавна професија, нели? Ние сме мети. Ние секојдневно треба да се соочиме со некаква критика заради тоа што никој од нас не е светец, така? Правиме и добри страни и грешки правиме. Меѓутоа не само децата, сите, заради тоа што ајде да зборуваме сега нели за децата. Ајде да уклучиме Facebook, да ги прочитаме тие коментари на луѓе кои што имаат по 50 години, па тие се поголеми блювотини од децата. Па децата и од тие гледаат, не гледаат само од нас, јавните личности. Да видиме политичка вест на Facebook, па тоа е Боже сачувај. Значи реално ако правиме муабет, не се знае кој јаде, кој пие на тие коментари. Јас сум читал за мене коментари. Јас не знам во тие ситуации како им текнува на луѓето. Како седат пред тастатури и си викаат, сеја ќе види, си ставаат чипси, сок и си го полнат егото, не знам, фрустрациите. Така да, не е само каков проблем. Е профилот на тие не луѓе, е само проблем со децата во оваа ситуација. Кај нас се уште мислам дека и не се превзема одговорност и не се следат. Еве да речеме последната ситуација во Бугарија со човекот кој што коментираше за автобуската несреќа, си доби затвор, казна 4 месеци или 4 години, сега не ме држи за збор, нешто беше со 4, но во секој случај забележан и реагирано и санкционирано. Кај нас тоа не се случува. Колку е тоа поразително? А не се случуваат јавни соби и така натаму, но тоа се други теми. Ги спомна негативните коментари, сам си бил нели дел од таква кавга, од препукување, хетање, многу негативни коментари. Како еден човек се справува со навала на негативна енергија? Дали може да се издржи? Што се чувствува? Дали некогаш си бил во таква ситуација депресивна, па и не дај Боже да помислуваш и на најлошото? Види, пак мораме да ставиме граница меѓу разликата од јавна личност и нормален човек. Ако си одлучил да се бавиш со јавна професија, ако си па, макар и јутјубер, више си јавна личност, ако имаш 500.000, 100.000, 200.000 следбеници. Ние сме поголеми јавни личности од пеачите моментално. Так. Повеќе сме актуелни од пеачите, а не од сите други бранши. Моментално јутуберите се најпопуларните луѓе кај младата популација тука. Така да ако си јавна личност, кога ќе си ставиш еден потпис во главата, еј, од денеска се бавам, излагам на камера, мора да бидеш спремен на тие коментари. Не може да бидеш секогаш убаво. Заради тоа што коментираме актуелни теми, не може секој човек да има и став.
И во тој момент кога ќе почиташ таква блювотина, не сме да те допре заради тоа што тој човек не те познава. Ама види, лесно е да се каже, ама секогаш допре. Да, допира. Сите сме биле сведоци на негативен коментар и за на 100 убави коментари еден лош, некако ти тој го забележуваш така, и ти го руши расположението. Не можеме толку да сме имуни на тоа, се ставам и себе си. Но, овде се работи за инстант популярност. Дете кое што денеска ќе биде интересно по нешто и за два дена има милионски прегледи и сабскрајбери, нели, следачи и така натаму. Како тоа дете да се избори, затоа што еве, нели, нови генерации сите во борба на популярност, да ги видат, да се искажат, нели, што би ги посоветувал да речеме? Дали треба да побараат помош во одреден момент? Па да, мислам дека пред се не е ништо срамно да се побара помош. Што би препорачал да си го сипнат егото пред се и да слушаат од постарите колеги како ситуацијата ти си многу поискусен од мене, може би ја во моментов сум поактуелен кај децата, на тоа не ми дава за право да кажам дека јас сум подобар водител од тебе. Туку јас треба Ненад, имам проблем, се соочувам со ова, ти си бил на мое место, помогни ми. Да. Исто и тие. Не треба да имаме его. Едноставно ние сме тука, поготово Македонија многу мала држава. Ако се соочиш со проблем, јави ми себе ќе ти помогнам, не е проблем. Така. Само на таков начин. Јас кажав во видеото исто, поготово јутуберите и инфлуенсерите, сите почнуваат без очекувања, сите постираат на фотографии теднаш ке имаш 5000 лайкови. Ти не знаеш што се случило. И во тој момент е лесно, меѓутоа кога ќе дојде другиот момент кој што мора да дојде. Повторно ќе кажам, ти си јавна мета, не можеш секогаш да бидеш аплаудиран, така? Така е. Затоа јави се, пиши, брат, се соочувам со ова, можеш ли да ми помогнеш? Ненад, се соочувам, ми викаат дека немам дикција, можеш ли да ми помогнеш? Ме разбираш? Ама тука треба да не допре, тоа се тие конструктивни критики. А ако некој ми каже ти си ваков, ти си таков, а не го познам, зошто да ме допира? Да, нормално е, си легнуваш, си кажа, бе, стварно да не сум таков. Ама тоа треба да го размислиш 5 минути и тука да завршиш. Не смеш да се обвинуваш себе си. Так. Реално. Стефан, ти благодарам. Уживам во разговорот, верувам и гледачите, и помогнавме, и апелиравме. Точно. И се разбира, ќе продолжиме тоа да го правиме и во некоја следна прилика. Фала ти уште еднаш.